Македонија која се обединува против Зоран Заев и вели доста е. Доста е од сето она што го видовме досега. Со Зоран Заев како премиер, Петар Шилегов како градоначалник на Скопје и СДСМ власт, сосема е известно дека може да има прогрес, тука се во право, но само прогрес на криминалите, тендерите кои што се наместени, неисполнетите ветувања. Прогрес на аферите кои се случуваат по неколку десетици неделно, на лагите, на разочарувањата. Тие, иако викаат дека ја сватиле пораката, во суштина не сватиле ништо. Затоа што продолжуваат онаму каде застана. Продолжуваат со уцените, заканите, со злоупотребата на полицијата во избори, со купување на гласови, со подценување на народот.